Вредноста на синдикалната минимална кошница за месец март 2024 година изнесува речиси 1000 евра, односно 58.998 денари, што е најмногу досега. Најголемо зголемување има во делот кај храната и пијалоците за 1462 денари, и тие за месец март изнесуваат 22.681 денар. Од почетоците на ССМ до декември 2023 година до март 2024 година, трошоците само за храна и пијалоци се зголемени за 1951 денар, односно за 9,41 одсто. Гледаме дека се спремаат некои нови мерки со ограничување на маржата во трговијата за 10%, но веќе гледаме дека артиклите доста, и сами одиме во маркети и гледаме дека се драстично покачени. Така да мислам дека треба да се преземат мерки што побрзо. Растот на цените придонесува да се изгуби куповната моќ на работниците и граѓаните, велат од ССМ. Со сето ова се очигледно е дека граѓаните ја губат куповната моќ, бидејќи веќе се сведуваат на минимални издатоци. Месецов, кошничката е поскапа за 1522 денари во споредба со минатиот месец.